Драги мои, здраво, добре дојдовте во уште едно издание на Слушај ваму. Искрено да ви кажам, имам многу убава приказна околу се ова што се случува во Соединетите Американски држави, расправијата помеѓу Доналд и Елон, случувањата во Лос Анджелес, продолжувањето и незавршувањето на војната помеѓу Украина и Русија и уште мал милион работи, суспендирањето на бродот и дрелицата со Грета Тунберг која се обидува да дојде до Газа да донесе помош и така натаму. Арно, ама викам, окей, колегите мои добро ги покриваат овие работи, да не се повторувам, немам што, ја више дрн. Не лези враже, што викаат канаѓаните. Имено, нашата опозиција секојдневно, обидувајќи се да врати некаков компас, како да влегува од една од друга дупка. Потполно истите, значи, истите работи, истите насоки, истите грешки кои ги правеа во минатото, сега ги повторуваат. Прво најавуваат, нели, дека ќе коалицираат со ДУИ, тоа што има да се најави, па ќе размислиме, па ќе видиме, па дали било компаде, дрнјариња. Знаеш што? Дај Боже да коалицираат. Дај Боже да отидат заедно на избори и едно за секогаш да ги збрише народот. И македонскиот и албанскиот, затоа што на албанците им се отвори очите. Чекај бе, стварно, овие не биле еден избора. Знаете како беше до сега кај нас, до пред година ден, еден изборот, како викаше Бранко, само СДСМ, не. Друго, се за шала било. Арно, ама не било така. Сакам да зборам за најновите инвестиции, сакам да зборам за планот за брзата пруга. Не можеш бе, не можеш. Мислам, просто стварно се прашаш, добро, што мислат дека ќе постигнат со ова? Од себе ова што ви го набројав, заборавете. Бугарија е пак у муабетов. Луѓе, Бугарија у муабетот. Европратеникот во Бундестагот е во Европската унија од Германија е под напад затоа што сака да донесе резолуција за Македонија. Сите бугари го напаѓаат, му се закануваат. Како бе така? Не бил во право, па шо ако? Демократијата подразбира само една вистина или имам и ја право на своје? Абе, луѓе, кога ќе соберете со тоа политичарите кои ви го испрале мозокот, вам у Бугарија, дека Македонија и македонци постојат и дека мора да дозволите организирани друштва. 15 пресуди има од Европа и пак не го спроведуваат тоа. Па не ме прави луд. Али, тоа лудило, знаеш кој си го срка? Опозицијата. Ева, Филипче вели, Бугарија треба да каже дека нема да има барања на непринципиелна основа. Ало, шефе, до сега барањата беа принципиелни? Не, пази, сам се убива со собствените зборови. Ја го објавив ова, гледам ни народот некако не го капира баш најдобро. Не сте ми јасни. Абе, човек, знаеш ова, како рекламата Мак Петрол, пред едно 20 години, кога почна да продаваат горива со адитиви. И направија реклама. Ова е вашиот мотор без адитиви. И покажуваат една скапаница од мотор, слика, скапаница од мотор се цеди, распадната ова, онава и таму. А ова е вашиот автомобил со, демек, такви некои додатоци, адитиви, моторот блеска. Јас се викам, овие сега почнаа да продават. Добро бе, до сега што ни продававте тоа горивата без адитиви. Значи, вие сте виновни што нашиве мотори се вакви такви скапани. Добро, ја возев југо тоа, кога ќе го купиш, веќе е скапан. Се шегувам.
Ама ми ја разбирате ли логикава? Ја разбирате ли логикава на интелектуалецов, на врвниот ум? Треба да каже. И што ако каже? Значи, за него е доволно да каже. Абе, слушај, дај кажете. Важи веќе кажеме. Женска, ајте носам дома. Ама, ја не сакам да ме легнеш. Не бе, не. Живеј. Ке слушаме плочи. Ке гледаме филмчиња. Ке листаме албуми од детството. Частна реч. Таа бела лага колку пати сме сите знаеме сме биле млади, ај да не се правиме будали, али на стари години, па кога се работи за идентитет со вакви шабанери, да ми се правиш несватливо е. Несватливо е. За жал, немам друга попаметна работа, но знам само едно, дека ова предизвикува огромен гнев кај народот, дека одбивност, отпорност кон вашата политичка идеологија, кон вашето политичко делување. Јас знам дека на социјалдемократите не им приличало патриотско Што ви прилега бе тогаш? Бугарско, албанско, грчко, српски? Све само не македонско? Ке ми кажете дека оваа власт е антимакедонска затоа што подпишала договор. Филипче, како рече прошлиот пат, да ја вратиме Македонија затоа што скренала. Од кај скренала? Од Соединетите држави со кои покажавме дека сме ептен сојузници, со Обединетото кралство, со Италија, со Унгарија, земји од Европската унија. Луѓе мои, мислам, не треба на улици да идеме. Не треба ништо да. Треба стварно само, еве, ако ништо друго, барем демократијата ги овозможи тие социјални мрежи. Абе, прајте ги портал, нека им текне у тоа шупливите глави што треба да прават. Зошто? Затоа што мора да ги премислувате. Нема друг начин. Јас знам дека за нив е тоа лукративно и пара кај што буши. Еве ги гледаш овие порталиве, најгледани, најслушани, најчитани. Со што се занимаваат? Некрофилија. Доживел некој трагедија, кочен и ова, она, сообраќајка, и ти, леле, да, ми се исполнува. А во суштина го плаќа од опозицијата некој за да јаде трици. И тоа поминува. И сега, како Фил Руж, или така го викав ја во минатото, Фил Руж, она како крајно, или она музиката која прави дш, како Фил Руж, едно видео од 1 минута која го најдов и со задоволство, не, со незадоволство ќе ви го пренесам. А тоа е едно пропагандно видео кое е мотивирачко за бугарите, дека бугарите се многу јаки и дека кај да е нив сега кога ќе им пукне филмот, тешко нас. Нас? Ма на цел Балкан. Што? Не ми верувате? Гледај ваму. Ма и слушај ваму. Какво би се случило, ако България се ядоса и реши да атакува Европа? Първата стъпка би била мобилизация на армията и атака срещу Северна Македония. Слабата македонска армия едва ли ще има сериозен шанс и България бързо ще обяви победа. Сърбия би опитала да се притече на помощ на Македония, но българските сили биха нанесли съкрушителен удар, поемайки контрол над сръбска територия. Следваща на прицел ще бъде Гърция. Тя би започнала подготовка за отбрана, но българските части ще я изненадат, принуждавайки гърците да отстъпят. За кратко време гръцките сили биха се предали. Крайната амбиция на България ще е да си върне изгубените територии и окончателно да завладее Румъния. Двете нации биха се подготвили за ожесточен конфликт и биха придвижили военните си сили. Румъния може да вземе ранно надмощие, изглеждайки неудържима, но България ще предприеме мощна контратака, изтласквайки румънците назад
и напълно променяйки хода на войната. Впоследствие България би изключила споразумение с Европа и би установила своята нова империя. Некој спие, хрчи и, не знам, на ова летинката, ова во 21. век, и вие сте членка на Европска Унија, а проблем ви е Чешка, проблем ви е Угарија, зашто не сакаат војна. Какви паразити се произведоа од тој Сорос, од тој USAID, од тоа финансирање, ама ете, се заглавуваме со овие нашиве балавандари, бандоглави, кои упорно едно тисто прават. Лани, дали се сеќавате што ви направи народот македонски? Дали се сеќавате на изборните резултати? Што мислите дека ќе ви се случи сега на локални избори? Со некрофилијата ќе помине? Со притисоците? Ова не е 2016, па Дуи го владае теренот. Неки нови клинци? Не знам, драги мои. Вие си знаете, паметни сте, големи сте, до кај ова ќе тера и што ова треба да предизвика, мене навистина не ми е јасно. Јасно ми е дека само се мрцвариме со заостанати, нискоинтелигентни, непродуктивни, или ова пак некоја удбашко-џандарска работа. Ја не знам. Вие што мислите? Како можат вакви глупи политики да се тераат и бугарите и оваа наша опозиција? Што мислат дека македонскиот народ, добро, слушај, јадарче плата ќе капне. Јабе го лажевте тоа и 2001. Го лажевте и да прифатиме и територијална поделба. Го лажевте и за промена на името. Со НАТО, мет и млеко ќе тече, а една инвестиција не дојде. Дојдоа новиве дечки, за помалку од година дена направија повеќе од што сите мандати на опозицијата сега, која ги имаше во историјата своја. Тоа треба да не даве. Мене ми е јасно, вам не ви е јасно. Да, тоа се они кои им рекоа на Ауди, ја ќе го ломотам нонстоп, кои им рекоа на Ауди, не треба фабрика, кога ни понуди. Околу 2000-та година Ауди понуди фабрика да изгради за автомобили А3 во Македонија. Како што рекоа, 100 пати ви кажав, не благодариме, нам не ни треба тоа.